Потрагата за кандидат за претседател прифатлив за сите граѓани, СДСМ ќе ја финишира до 15 декември, не откривајќи ги имињата што се претенденти за кандидатура. Заев вчера од Пехчево истакна дека нивниот кандидат треба да го врати угледот на функцијата претседател на државата. Јас како претседател на партијата би сакал уште оваа година, значи пред Нова година, да го објавиме неговото име. За претседателот на најголемата опозициска партија, предвремените парламентарни избори во нефер услови се неприфатливи. Ние бараме фер шанси. На крајот граѓаните одлучуваат за кој ќе гласат. Но ќе бараме 5 години одговорност за секој оној кој што ќе злоупотреби својата општествена позиција за партиски интерес. Она кое што сакам да го знае целата јавност, а тоа е Заев како шеф на СДСМ нема намера да демонстрира улични демократи, бојкоти, отпор или слично. Јас ќе ја поразам оваа власт заедно со сите социјалдемократи на избори. Немам предрасуди во оваа работа, но при тоа немам намера да бидам како клен на црв директно и да улетам и да легитимирам криминални избори. Заев вчера во Пехчево имаше средба со жителите на неколку населени места, а на трибината ги промовираше економските мерки од новата програма.